Доналд Трамп со обезбедувањето се прошета низ Ратево. Младите ратевци, годинава импресионирани од американскиот претседател, ја креираа маската како дел од 10-тото јубилејно издание на Малешевскиот карневал Ратевски бамбурци. From America. Yes, yes. Од каде идејата за оваа маска на Доналд Трамп? This is not mask. I'm Donald Trump. Па најпопуларен претседател и за тоа. Годинава пред многобројната публика во Ратево продефилираа 15 групни и 15 поединечни маски од соседните држави, но и најпопуларните од Македонија. Гостуваме секоја година. Па супер, вака треба, традиционално. Да остане традицијата, да се запамти, за децата, за сите. Да знаат како било порано и истото да го применуваат и тие. На оваа манифестација доаѓаме скоро секоја година, од 2011 пак се наваму. Секоја година сме се со различни маски, а оваа година дојдовме со маската Астерикс Обеликс од Прилеп. Да видат дека имаме и ние јунаци од Прилеп. Невеста, невеста. Барам момче. Па мислам ќе најдеме тука. Има добра вода тука. Има бунар, од него чом се напие и се жени право. Ние сме од Струмица. Светко Балашовски, роден во село Ратево. Активен карнавалџија веќе 25 години, учествувам во Македонија и надвор од Македонија, каде што има карнавали на сите страни. Организаторите обезбедија и фонд на награди за најдобрите маски. Натпреварувањето е во две категории, групни и поединечни маски. Имаме комисија која ќе додели годинава символични награди за најдобрите три маски во групна категорија и најдобрите три маски во поединечна категорија. Предвиден фонд за награди околу 30.000 во двете категории. Малешевскиот карневал, кој е дел од семејството на европски карневали, е и адут на Малешевијата за развој на туризмот. Општина Бера го силно поддржува, секој пат е вклучена во програмата, во општинската програма. Имаме заложба во следниот период истиот да премине во рамки на програмата национална на Министерство за култура, така да карневалот Ратевски бамбурци влезе на мапата на европски карневали, значи кои се автентични по својот настап. Овој карневал треба да доживее нешто повеќе. Тој е уникатен, единствен, оригинален карневал во Македонија. Сметам дека треба многу повеќе да се вложи, треба да го препознаат многу спонзори. А карневалот се издигна пред 10 години од локалниот обичај под маски Ратевски бамбурци. Ратевските бамбурци се мажи облечени во страшни маски со клопотарци. Нивната возраст е од 5 до 75 години. Оваа маска е стара преку 15 години. Ние се дотеруваме за на овој ден да го истераме злото од нашето село, да ги бркаме нашите девојки, за да го нацрниме. Јас сум бамбурец. Од кај ти е кожата? Ја направивме овде во селото. Ќе ги црнам луѓето. За здравје. И ќе ја продолжам традицијата. Обичајот под маски во Ратево е дел од културниот идентитет на Малешевијата. Танцот на ратевските бамбурци секоја година на празникот, посветен на Свети Јован Крстител, го бркаат злото од Малешевијата.